Почитувани, градоначалникот на општина Старо Нагоричане, Миодраг Јовановиќ, иако според информациите од медиумите, пред две недели усмрти пешак и избега од местото на несреќата, сѐ уште се наоѓа на својата функција. Сакаме да реагираме на информациите појавени во јавноста дека за градоначалникот Миодраг Јовановиќ сѐ уште не е покренато обвинение од надлежните институции, иако случајот е чист како солза. Би сакале навремено да реагираме и да апелираме до надлежните институции за брзо и ефикасно постапување во случајот, истиот да не се одолговлекува, како што тоа беше случај со обвинението против телохранителот на првиот човек на ДВК, Ален Зекиров, за кој обвинителството две години не поднесуваше обвинение, иако и тој усмрти човек со својот мотор во центарот на Скопје. Дополнително, сметаме дека коалицијата, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, која го донесе Миодраг Јовановиќ на функцијата градоначалник на општина Старо Нагоричане, има морална и политичка обврска јавно и недвосмислено да побара негова оставка. Во спротивно, со кој образ овој човек ќе продолжи да ја врши градоначалничката функција? Каков татко на граѓаните на Старо Нагоричане ќе биде тој? Благодарам.